Јас го споделувам ставот со претседателката на државата дека во содржината на преговарачката рамка нема ниту експлицитна, ниту имплицитна одредба поврзана со моментот на влегување во сила на уставните измени. Не е одредбата, ако прецизно ја читате, поврзана со моментот на влегување во сила во уставните измени. И тука од номотехничка гледна точка е многу значајно правното толкување на тоа што е напишано. Се разликува тоа од тоа што го пишува во протокол 2. Ако сега навлегуваме веќе во деталите. Мојот став како министер за надворешни работи е дека протоколите, да повторам, тоа е називот на записниците од разговорите. Некој одлучил да се наречат протоколи. Зошто тоа е направено? Еве и во тоа да не навлезам. Тие по наше толкување не се дел. Согласно моето толкување и како министер за надворешни работи, но и како правник, е дека тие не се дел од преговарачката рамка.